Започнуваме со најновата Естрада Плюс. Позитив Бенд е ново музичко име на македонската сцена. Опстојуваат само еден месец на македонската естрада, бележат бројни настапи. Особено за истакнување се настапите заедно со Рубин Благадуша, каде што се појавуваат во неговите три нови видеозаписи. Летат ми летат девет картала, девет картала, у гора сечат, у гора сечат, девет секири, у гора сечат, девет секири. Иако пошироката публика многу малку ги познава со оглед на тоа што се оформени како бенд пред само еден месец, сепак Позитив Бенд со големи чекори се појавуваат и пробиваат на македонската музичка сцена. Тие од неодамна својата соработка ја бележат и со познатиот пејач Рубинчо Благадуша, каде се појавуваат во трите негови нови видеозаписи, а се бележат и нивни заеднички соработки и свирки. Се знаам и од поодамна, како тројка, сега како ново бенд, немаме уште такви поголеми настапи, али имаме закажано веќе, дефинитивно имаме закажано три-четири свадби сега за сега, да речеме, во есенски период. Одлично. Е, сега, од тука натака ќе видиме. Така. Како што треба да се покажеме, треба да сработиме добро, соработката да биде, мислам, реално за сите да бидеме тимски. Задоволни, така. Така да и планираме и гостите да бидат задоволни. Како што додаваат, долгогодишното познатство со Рубин, тие го преточиле и во заедничка соработка на музички план, при што сето тоа ќе го продолжат и понатака. Тоа е веќе сега најново. Се појавуваме, инаку Рубин има многу уназад, да речем, кариера, има доста видеозаписи, така да имаше тогаш други членови, па, али сега е ова веќе дефинитивно. Позитив Бендот свири буквално се, а како што велат, преферираат музика која што е најповеќе барана како во периодот, така и од страна на публиката. Нема ограничување во музиката, се што ќе бара народот, ние го исполнуваме, додаваат од бендот. Лута ракија, ем рујно.